БАС Високата школа врши високообразовна, научно-истражувачка и применувачка дејност во областа на менаџментот и нашиот цел и фокус е да ги оспособиме студентите за градење на професионална кариера, со цел тие да ги стекнат потребните стручни и високообразовни компетенции кои што се во согласност со пазарот на труд. Препознатливи сме по динамичната, интерактивна средина за учење, како фер и непријателски однос кој што го градиме со нашите студенти и даваме можност секој активно да се вклучи во својот личен развој од една страна, а исто така да може да ги искористи своите вештини, способности и компетенции во реалниот бизнис свет. Моето мото е „Победи го денот, искористи го“. Се обидувам во секој ден да најдам нешто вредно, нешто што можам да го искористам и да се оддадам на негово исполнување. Се трудам индивидуалните цели кои што ги имам поставено, а во склоп и на тоа заедничките цели кои што БАС ми ги поставува пред мене во улогата директор, да ги исполнам заедно со поддршката која што имам од мојот БАС тим, наставниот и административниот кадар на БАС, а исто така во насока на исполнување на мисијата и визијата што основачите имаат поставено пред нас. Ја почитувам и ценам проактивноста и самоиницијативноста кај луѓето. Сакам да имаат голема посветеност и затоа сакам да биде тоа секогаш околу нас, затоа што на тој начин ќе го победиме денот. Што значи да се биде успешна жена? Да се биде жена е благословено, да се биде менаџер е достигнување, да се биде истовремено жена, менаџер, сопруга, мајка, ќерка, снаа, пријател и колега, за мене претставува успех. За да бидеш успешен, треба да вложиш дополнителна енергија, време, напор, да дадеш и да искористиш голем број на ресурси, но исто така многу е важно да добиеш поддршка. Поддршка од своите соработници, колеги, партнери, како и поддршка од семејството, од најблиските, од пријателите. За успехот е важно да веруваме во тоа што го правиме, затоа што само така ќе го достигнеме. Не е важно да бидеме успешни само во деловниот свет, важно е да умееме да бидеме успешни на секое поле во животот.